информација како и зошто е направен тој пропуст на ова еве ниво за соработка со стратешките партнери. Бидејќи видите ви кажам, од вака оддалеку мириса како да некои пари завршиле во нечи џеп. И е направена услуга. Видете, сите тие информации и не само информации, него утврдени факти. Сигурно дека ги има раководството на Агенцијата за национална безбедност. И тие се тие кои што ќе ни ги соопштат на сите нас во однос на тоа како, што и зошто е направена и на тој начин ќе се утврди и одговорноста. Знаете дека покрај дисциплинската одговорност се сноси и кривична одговорност доколку за тоа има елементи. Така да не би сакал јас да преудицирам во делот на одговорноста, бидејќи прво тие не се институција што се под Министерството за внатрешни работи, таму има раководство кое што работи на овие теми сите, и на основа на тоа што ќе го констатираат дека треба да се преземат соодветни мерки. Така да јас сум секаде што ќе се утврди по и дисциплинска, ако имам елементи за кривична одговорност и така натаму, тоа да го утврдиме и на основа на тоа да пласираме информации. Инаку вакви тези можеме да поставиме многу сега. Што би било, кога би било, зошто е ова вака, можни варијанти има многу во делот на добро, имаме ли информација како воопшто Онишчен која таргетирал Македонија? Кој му го привлекол нему вниманието, му рекол тој иди овде ќе завршиме работа? Не, очигледно е дека тоа е направено преку Федерацијата за конјички спортови. И агенцијата, односно Македонскиот олимписки комитет, агенцијата за млади спорт и така натаму. Значи тоа не е поставено прашање веќе како и на кој начин дошол. Значи тој доаѓа заради тие спортски причини во делот на измените. Значи, верувате дека значи, доаѓа заради спортски причини во Македонија, тој да придонесе за спортот? Тој доаѓа по тој основ го зема. Да, тој е изговорот. Не, по тој основ го зема државјанството и тоа учествува на надпревари во овој дел. Да, видовме значи, во Сентропема, да. Така, значи тоа е ситуацијата која што имаме. Секако дека на крајот од сите овие истраги кои што се прават, ќе се дојде можеби до конечната цел или причина зашто тоа го прави.